Вечерва нашата екипа провери дали има панично полнење на гориво. Зоран Јаневски го обиколи главниот град. Зоран, каква е сликата? Сад се морам да кажам дека на сите бензински станици овде во централното градско подрачје на Скопје се направија колони возила кои што поитаа возачите да наполнат гориво пред најавеното покачување од 14,5 денари, кое што треба да стапи на сила од ноќеска на полноќ. На бензинските станици евидентно е зголеменото присуство на возила кои чекаат да им дојде ред за да наточат гориво, откако во текот на денешниот ден Регулаторната комисија за енергетика најави дека ќе има драстично зголемување на цените на горивата. Можев да забележам дека луѓето, барем според нивните изјави, велат дека не се должи на покачувањето, туку биле веќе во резерва, па поради тоа пристигнале на бензинските станици. Инаку последните информации од светот се дека цената на горивото е нестабилна на светските берзи, иако доцна попладнево цената за барел се спушти под $100. Инаку и од последните информации по вонредниот состанок на групата 7 најразвиени светски економии, на која се разговараше за ослободување на резерви на нафта, сепак не е постигната компромис и до сега нема да има ослободување од овие резерви. Анкетираните граѓани кои што ги снимивме доцна попладнево велат дека и покрај повисоката цена ќе продолжат да возат. Еве ги нивните изјави. Нафта. Загрижени сте дека може цената уште да оди нагоре? Веројатно, сигурно ќе оди, да. Да. Колку време чекате? Па едно 20 минути, 15 минути тука. На резерва сум за тема. Ево, на резерва сум, затоа дојдов. Што доколку продолжи да расте цената? Не, па што тоа е сега, јас сум си инвалид, така да мене возило ми треба. Садиме трактори дома. Треба нафта за тракторот. А како да го земам тракторот овде? Не даваат да се... Не, у канти не даваат. Гледаме, Зоран, дека има зголемен интерес за точење гориво вечерва. Забележа ли на некои од бензинските пумпи воопшто да нема дизел гориво? Барем на овие бензински станици кои што ние ги посетивме, гориво има и покрај тоа што како што можат да погледнат гледачите, има колони. Сепак дел од бензинските станици покрај кои поминавме имаат закачано известување дека нема гориво. Во претходните неколку денови пак по информациите дека одредени бензински станици не точат гориво, направени се вонредни инспекцијски надзори од страна на пазарната инспекција. Оттаму велат дека во изминатиот период направиле близу 300 контроли, а кај 20 на бензински станици утврдено е дека при направениот надзор тие немале гориво, како што појаснуваат од пазарната инспекција. Во моментот на контролите резервоарите на бензинските станици биле испразнети, па поради тоа немало гориво. За 1 до 2 часа биле надополнети резервоарите, па продолжило нормалното точење, а поради тоа пак од пазарната инспекција велат дека не се напишани казни. Зоран, ти благодарам, ќе останеш на терен и во текот на вечерта ќе ти имаме во 21 часот.